Ќе порачам уште еднаш на сите наши сограѓани да излезат масовно, референдумски и да ја завршиме работата уште во првиот круг. Јас добро споменав, ова не треба да се гледа како момент во кој што е најважно да победиме во првиот круг. Треба да го гледаат нашите сограѓани како момент што побрзо да се зафатиме со работа, да ги засукаме ракавите. Јас сум човек кој што обожава да работи за својот народ и целиот наш тим е таков, впрочем. Ова се прекрасни луѓе околу мене, советниците, исто избраници кои што ќе бидат од страна на народот, луѓе кои што ќе помагаат постојано за да сработиме што повеќе за граѓаните. 14 дена дополнителни ќе значат сѐ уште продолжување на голготата која што ја имаме со години наназад, ќе значат неисчистени улици, ќе значат преполни контејнери, ќе значат доцнење на автобусите, доаѓа зима. Ние мораме да се припремиме за зимата. Јас затоа го повикувам нашиот народ во недела да ја завршиме работата во првиот круг. И тоа не само во Скопје, нови избори, туку и во сите скопски општини.